Понуда со 4,84 насто покачување на струјата испрати ЕСМ до ЕВН Хоум како универзален снабдувач на електрична енергија на тендерот за набавка на електрична енергија за периодот јануари-декември 2026. Ова е единствена понуда со купопродажна цена на електрична енергија од 65 евра за мегават час за покривање на 100 насто од вкупно планираните количини. Оваа цена е повисока за 4,84 насто од претходната која беше добиена на последниот тендер на универзалниот снабдувач, јуни-декември 2025, кога АД ЕСМ понуди купопродажна цена од 62 евра за мегават час. По ова, по комплетен надзор на Регулаторната комисија за енергетика во наредниот период, ЕВН Хоум ќе ја пресмета цената на електричната енергија по однапред утврдени влезни параметри. Како и секогаш, во крајната цена влегуваат цената по која АД ЕСМ ја продава електричната енергија на ЕВН Хоум, цената на преносниот систем оператор МЕПСО, цената на операторот на пазар на електрична енергија МЕМО, како и цената на дистрибутивниот систем оператор Електродистрибуција, што значи дека крајната цена на струјата доправа ќе се утврдува, а премиерот Христијан Мицковски изјави дека владата и понатаму ќе ја субвенционира струјата, чии потрошувачи се граѓаните. Тоа е одлука на затворена седница на владата. Ние се водиме да нема големи пореметувања на стандардот на граѓаните и импликација. Од друга страна, да продолжиме со субвенционирањето, бидејќи пазарната цена на електричната енергија е околу 100 евра во моментот, а за прв пат се спроведува јавна набавка за цела година, не само за половина година. Така што во овој момент не можам да ја кажам цената, но бидете сигурни дека водиме грижа за стандардот на граѓаните и продолжуваме и понатаму да ја субвенционираме електричната енергија за сите оние кои што ја добиваат на регулираниот пазар, тоа се домаќинствата. До моментот додека нормално не се заврши таа набавка од страна на снабдувачот, ние не можеме да излеземе, бидејќи е одлука на, односно е класифициран податок.